Стартуваме со Аргумент Плюс од Студио 2, почитувани гледачи, како што веќе најавив, вечерва една политичка анализа со Иван Величковски, председател, лидер на Движењето за Нова Република, поранешен пратеник, ве знае добро јавноста, добро вечер. Добро вечер, благодарам за поканата. Пред да го започнеме разговорот, ве прашав што е веста на денот, дали официјалните кандидатури за председател на СДСМ или Мицковски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, да бидејќи денеска имаше нели неколку изјави. Најпрво ми рековте ништо не е вест, а подоцна рековте сепак Мицковски е вест. Па добро, да бидеме попрецизни. Најголемата вест дојде вчера со припишувањето на, аферата за припишувањето на матурантите. Но тука треба да го најдеме основниот корен на сето она што ќе го зборуваме натаму. Бидејќи смешно или не, основата на демократијата е честност. Истото што се однесува вчера на матурантите или завчера на тој настан, истото се однесува при полагањето на матурата, истото се однесува и на водењето на политиката. Особено во демократија. Таа е заснована на честност, односно на доблест. И врз основа на тоа, зависно од тоа дали вие постапувате, пристапувате честно или не, така ќе ја водите и политиката. Во однос на денешните вести, кои за жал кај нас секогаш доминантно политички или партиски поточно речено, за жал весте обреќањето на Мицковски и она што го најави денеска дека и натаму нели во комуникацијата, во официјалната комуникација ќе го користи името на регионот Македонија, не државното име, уставното име Република Северна Македонија. И секако тоа не доведе до, ме доведе барем мене до еден заклучок дека всушност можеме на три нивоа да го поделиме овој негов денешен говор. Првото е дека на ниво на првична оценка станува збор за лицемерие кога се кандидирате за пратеник, председател на Република Северна Македонија и слично, кога добивате платата од буџетот или управувате со тој буџет во иднина како тој како премиер, коректно е да го користите името на државата, тоа е Северна Македонија, допаѓало се некому или не. Вториот дел е на, ако сакаме на ниво на, како да го кажам, на политичка психологија, тој пасив агресивен пристап кон Грција. Мислам дека наскоро, многу скоро ќе се види дека сепак ја поминал линијата, а се плашам дека ако ја поминал линијата и ако биде предупреден на тоа, тогаш последиците би биле полоши за граѓаните на државата, за него лично не навлегувам. И третиот дел, оно што е меѓународно политички, се плашам дека во целина со обраќањето на Силјановска Давкова, обидот за преземањето на функцијата, бидејќи не знаеме дали ја преземала функцијата, едно подпишала, друго кажала. На овој начин, всушност, новото државно раководство испреќа, се плашам дека ќе биде оценето дека државното раководство испреќа и редентистички пораки. Сега вака наративно го кажавте, но јас сакам малку во суштина, ги забележав сите три поенти. Велите, Мицковски го искористи името на регионот Македонија. Да. Дали тоа значи сите ние кога билиме во Македонија, како новинари, како граѓани, невладини, владини организации, користиме име на регион, бидејќи до пред неколку години, пред да го смениме уставното име, сите ние велевме Македонија и се уште велиме Македонија. Така. И тоа е наше индивидуално право. Но вие, да нито вие, нито јас не земаме пари од буџетот, не остваруваме државна функција и заради тоа, затоа и го поставив прашањето во делот на конституционалистот, нели, Силјановска Давкова, зошто се вели дека функцијата ја презема со давање свечена изјава што потоа ја подпишува. Еден од двата елементи не ги спроведе. Таа даде изјава на регион Македонија. Верувате, јас ова го кажувам со голема доза на страв дека тоа ќе има реперкусии по државата. По нив лично на вистина не ме загрижува. Но видете, останувам во овој дел, во првата точка што ја анализираме од денешната изјава на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и веќе извесен еден мандатар, утре треба да го добие мандатот за составување на влада. Он вели, Македонија во изјавите, Северна во документите и во институциите. Значи, не негира дека ќе се почитува преспанскиот договор или дека ќе се крши уставот, но дека е негово индивидуално право, не само од позиција на премиер, тој во исто време нашите... или човек, да си го користи името на државата на која, нели, се припадја. Согласувам, и тоа е, се согласувам дека тој како човек има право.
како индивидуа. Се додека не седна во функцијата пратеник или во функцијата идна кое што ќе седне нели за неколку дена, недели како и да е процедурата. Во моментот кога е пратеник, кога е премиер, претседател на републиката, не станува збор за индивидуални права. Институциите ги штитат индивидуалните права, вашето и моето и на вашите гледачи. Величковски, како ВМРО-ДПМН ќе изменаджира оваа ситуација со употреба и неупотреба на уставното име? Ние сме свесни дека Грција е веќе во пик на изборната кампања, избори се. Мицотакис се којдневно дава изјави дека Македонија, Северна Македонија не е идната влада прави одстапки, не го крши преспанскиот договор. Веројатно дел од таа нарација сега користи таму и за изборната кампања. Но прашувам како ВМРО-ДПМН ќе се извлече од оваа приказна за употреба и неупотреба на уставното име. Ова беше еден наратив кој, како да кажам, го разбуди патриотизмот кај голем дел од етничките македонци, кои како едва и да чекаа да слушнат нешто дека преспанскиот, ако можеме, ќе го поништиме, ќе го саботираме. Одлично. Како ќе се извлече едната владеач, едната власт од оваа приказна, која велам власна или предводена од ВМРО? Така што ќе си легне на брашното. И исто како што пред две години, да ве подсетам, три години кога беше протести, кога правеа, се веќе повеќе, се извинувам, пет години. Никогаш Северна само Македонија, сега ете Северна на хартија, во душата Македонија, на крај ќе биде само внатре во себе, ќе вели Македонија. Заради тоа ги молам граѓаните да бидат трпеливи, набрзо ќе се видат тие трансформации и ќе видиме некои странични играчи кои што ќе почнат ете, од партијата да го користат името на државата. Проблемот е што со превисоките очекувања кои што ги постави, превисоките, ајде да кажам, стандарди на неговото однесување, сега таа така наречена вербална моралност ќе може да му се врати по глава. Јас се надам дека тоа ќе има реперкусии само по владата, а не по граѓаните, повторно ќе кажам. И оно што е најбитно, ние зборуваме за тоа како кажал Мицковски, како кажал Силјановска. Знаете, зашто не зборуваме? Например, за онаа фамозна милиарда од каде ќе дојде, зашто ќе се употребува, кој ќе ја употребува. Не зборуваме за прашањата кои што се отвараат странично, очигледно растат се повеќе и повеќе. Сакате од прашање на мајоризација, за која што зборуваат дел од учесниците на изборниот процес. Едноставно, се таложат темите. А ние за тоа време треба да гледаме дали Мицковски кажал Македонија или Северна Македонија. Таа игра не минува, особено не кај дипломатите овде, и секако не минува кај нашите сојузници на крајот на криштата, бидејќи тој еден договор кој што не вбројил во Северноатланската, а ќе не вброи и во Европската Унија. Оно што е многу битно при тоа. Ако вие како премиер, како председател на републиката, не зборувате за тоа какви се вашите права. Зборувате за тоа дека тие права треба да се остваруваат согласно владењето на правот. А не го користите името на собствената држава, чии што институции сте вие самите. Тогаш како вие ќе го гарантирате владењето на правот? Толку ќе тежи тој збор, особено значи за една земја која што не стои на договореното, таков третман ќе има и во кон своите пријатели, а за жал, таквата држава има таков лицемерен, да не кажем потежок збор, односи кон собствените граѓани. Добро. Величковски, се интересно ќе биде некако може би еден прв поважен тест за нашето политичко однесување, ќе биде предстојниот јулски самит на НАТО, мислам, во Америка ќе биде. Мицотакис веќе најави иницијатива околу преспанскиот договор за непочитување на уставно име. Различни се толкувањата и сигналите од Грција, да заможно ново некое вето, па дури некои визи политичари зборуваат дека не се можни, но за волја на вистината мора да кажеме дека ова однесување на идната власт на победничката партија им ги изваде од фиока тие меморандуми и проговорија за тие меморандуми дека сите овие години ги чуваа негде по фиоките и како облигација нели не ги ратификува. Прашувам, дали е можно на вистина нешто да не се искомплицира во релациите со Грција?
дали може да се смени некој тек на работите на тој јулски самит? А видете сега, ајде да зборуваме, се да се фокусирате на Грција. Предходно кога беше прашањето на францускиот предлог, се фокусиравме само на Бугарија. Да. Зошто не разбереме дека ние се фокусираме на цел еден сојуз, сакате во дел на Европската унија, сакате во дел на НАТО? Ние зборуваме за односи меѓу држави членки сојузници и држави кои што прифаќаат и заради нив некој се стекнува со обврски. Зошто зборувам, зошто го користам терминот опасноста од оценка дека станува збор за ирредентизам? Бидејќи со името Северна Македонија, ќе ве подсетам дека Министерството за надворешни работи испрати документ до појаснување до Обединетите нации во кој што кажа дека таа држава во тие граници не опфаќа делови од други земји, вклучително Република Бугарија, например. Да. И сега вие знаеме, и на секој од дека што не гледа, и на Мицковски му е јасно, значи да немојте да го подценувате или да зборуваме дека не разбира. Напротив, човекот разбира. И Силјановска разбира и знаат што прават. Апсолутно. Поентата е во тоа дека ние на овој начин практично сега доаѓаме во ситуација кога новата влада сака да ги иритира малте на сите соседи. Не заборавајте дека од географскиот регион нема соседна држава, евентуално за Косово, не сум сигурен, во која нема дел од регионот Македонија. Така што, мислам дека малку се имат преценето, или нивните стратези, партиски стратези, наскоро ќе разберат што е партиска, а што е државна политика. Партиската политика, преточена во програма на Победничката партија, станува владина програма или државна политика, понатаму низ закон и слично, а партиската реторика завршува со изборите. Малку ме теши во вовојот, рековте, кога прашав како ВМРО ќе се извлече од оваа приказна, рековте, ќе се легне на брашното. Како и за се во изминати 30 години. БРМ, леле, страшно, не било страшно. Не знам, еве, сетете се. Не, ова не прашувам саркастично, туку прагматично, по смисла дека сепак ако идна власт, ќе мора тие да ги стабилизираат тие односи со... ќе мора да ги стабилизираме како држава односите и со Грција, повторно овдека во студиото и тие на политичката маса ќе го вратат прашањето за уставните измени, за евроинтеграциите. Ќе нема бегање од тие прашања, а особено што знаеме дека сепак добиваме мултиетничка влада во која коалицијски партнер вели дека негов има три приоритети: ЕУ, ЕУ и ЕУ. Според таравари. Со тоа што во дадените, според дадените потреби, еднаш таравари се однесува како таравари, арбен таравари кои што го знаеме, а од друг пат излегува дека некој Дритан Абазович од Гостивар. Значи, ги сакам да ги замолам тука сите партии, особено на многу сериозен пристап, бидејќи дадениот збор, ќе ве подсетам. Значи, дали постои формално потпишан или дали е депониран договорот меѓу партиите на албанците, тој очигледно постои пред изборите. Сега, зошто би сме се лажели да викаме не, такво нешто нема? Исто како што позициите на ВМРО ДПМН беа јасно изцртани. Да, нели, од попрвичното противање на преспанскиот договор, кој беше национално предавство и се, сега ете станува дел од нормалниот вокабулар, малку, нели, ќе се биде Македонија, не е вака така, на крај Мицковски ќе мора да се легне на брашното, повторно кажувам, и што порано го направи тоа, поголемо државништво ќе манифестира, ставајќи ги на страна партиските интереси. Да, јас би го охрабрил на тоа нешто. Исто како што се објаснувале сите предходни нарации во изминатиот период. Истото ќе биде во делот на мајоризацијата, која е фактичка опасност. Значи, повторно, за да ние зборуваме за тоа какви се потенцијалните проблеми кон соседите, партнерите или сојузниците, ние мораме да разбереме дека имаме и внатрешни слабости. И да, ние имаме опасност од мајоризација, која што, проектирајќи се кон албанците, системските македонци сакаш текаш да ја наметнат над македонците кои се убедливо мнозинство. И затоа следете ги сите следни избори, ќе видите дека излезноста опаѓа, опаѓа и опаѓа. Па дури и сега со здушна соработка меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН практично се постигна изборен цензус. Затоа сега Вленќе треба да одговорат и на други прашања. Дали обстануваат, да речеме, на прашањето за избор на председател на Републиката во Собранието? Видете, да не зборуваме дека тоа барање на албанците. Движењето за Нова Република, предходно во Собранието како пратеник, па од Либералната партија, истото сум го застапувал. Значи, де се тие прашања кои што произлегуваат само по етничка основа, туку по основа на практичност и функционалност. Добро, но кај концепцијата кој ќе ги каже како ги испакува, како зависи, ги обои... Се согласувано зависи од медиумите, колку од упорноста на политичарите, толку и од медиумите, според тоа дали ќе отворат таа тема или ќе дозволат таа тема да постои во јавност или не.
Не зборувам тука за еден медиум или за еден период, ова зборуваме за 30 години наназад. И заради тоа, ако ги отвараме прашањата до крај, во решавањето на опасноста од мајоризација, која е реална, ја кажувам како македонец, не ја кажувам како припадник на друга заедница. Не мораме да внимаваме дали нашата политика ќе остане ориентирана кон припадност во српскиот свет, која што очигледно станува опасност за Република Северна Македонија, онај српски свет кој што го дефинираше Вулин, кој што нели сега гледаме дека е подпредседател на српската влада, или ќе се направи сериозно отклонување. Затоа го поставив прашањето и од каде доаѓаат пари, како ќе се менаджираат тие пари, зашто? Ете за тие прашања. Да, сакам малку и околу тоа. Сакам да ве прашам математички. Прво спомнав дека утре се очекува председателката Давкова и официално да го назначи Мицковски за мандатар за составување на влада. Некои политички проценки се дека целиот тој процес нема да се турка до крајниот рок. Порано ќе ја добиеме владата. Денеска во парламентот доставен предлог за законски измени за реорганизација на влада. Денеска се нашалив на колегиум со колегите, велиме реорганизација, впрочем математички е зголемување на број на министерства. Но има и дел што се реорганизира за волја на висината. Дозволете, еве тука, веднаш да истакнам два аспекти на предлогот. Прво ќе кажам зошто сметам, тоа го напишав јавно минатата недела го соопштивме, зошто сметам дека тој предлог треба да биде поддржан. Дури можам да кажам дека веројатно пиерот во ВМРО ДПМН добиле некоја инспирација од напишаното од наша страна. Легитимноста на победата на ВМРО ДПМН е неспорна и легитимноста на тој предлог со 78 пратеници мнозинство е неспорна. Заради тоа, наместо опозицијата, особено ќе зборувам за СДСМ, да пристапува нели анблок во блокада. Не пристапи така, рекоа да разгледаме, па ќе оцениме како ќе гласа. Значи, јас ја давам оценката кон ВМРО ДПМН, но ќе ја дадам оценката во дадената ситуација и кон СДСМ. Тие сметам дека би требало да понудат разбирање, да го овозможат двотретинското мнозинство за донесување на тој закон, затоа што јасна е волјата на тоа мнозинство граѓани гласачи, дека ја прифатиле таа програмска одредба на ВМРО ДПМН. Но во исто време, бидејќи односот меѓу опозицијата и власта е двостран, и односот меѓу власта и опозицијата впрочем, треба да се отворат трите основни прашања кои што стојат сега пред опозицијата, кои што порано ги имала како обврски опозиција на власт. Прво, државната обврска утврдена со прифаќањето на дополнителниот протокол. Односно, јасно е дека ќе има двотретинско мнозинство за ова нешто, но ајде да зборуваме за двотретинско мнозинство за потребните уставни измени, односно за дополнувањето на преамбулата. Добро. Согласно документ кој што е усвоен во собранијата. На крајот на краиштата, тоа би значило комплетна или движење во имплементација на така наречениот договор за пријателство и добро соседство, кој што го нарекуваме Софиски договор. Охрабрувањето да се завршат обврските кон Софискиот договор значи охрабрување во суштинската примена по дух на Преспанскиот договор. И конечно, елиминацијата на прашањата на мајоризација, вклучително зборувајќи за прашањата за кои што очигледно и ВМРО ДПМН и ВЛЕН, а и СДСМ мислам дека има согласност, тоа е отстранувањето на една смешна процентуална дефиниција за албанскиот јазик и впишување на албанскиот јазик како службен во уставот, сето тоа ќе овозможи една нова синергија, така да кажеме, во која што одложените прашања ќе можат да бидат завршени, со разбирање од двете страни, ВМРО ДПМН ќе мора малку да си ја проготла кледналта со на претешките ветувања, а денешните опозицијски партии да се соочат дека сепак поразот не бил заради името, презимето и слично, туку заради слабите перформанси на нивната влада. Да, мова идеален политички контекст, вие што го говорите, да ни се случи, а во реалноста што имаме ние? Еден од коалицијските партнери, ни веќе на кои се типува знам, вели дека никогаш под вакви услови нема да се гласаат уставни измени. ВМРО ДПМН, актуелни пратеници и новоименувани во ова студио велат двотретинско мнозинство за промена на контурите на владата, но не и за уставни измени. И сега ве прашувам, но ова вие до сега што го елабориравте. Да, јас ви го разбирам прашањето. Јас ви го разбирам. Ви го разбирам прашањето. Во ВМРО ДПМН тие кои што велат никогаш уставни измени, претходно велеле под никогаш диктат. Да, претходно не потсетуваат под бугарски диктат. Тоа е веќе завршена работа заради тоа што не е под бугарски диктат, туку е во договор со Брисел. И ние немаме никаква во моментов никакво прашање отворено со Софија, ние имаме отворено прашање со Брисел.
Тие исти луѓе предходно му се колнеле, како што сега му се колнат на Мицковски, предходно сечеле вени за Груевски. Пред Груевски сечеле вени за Георгиевски. Во ред. Овие, од знам, предходно биле мултикултуралисти, сето тоа во рамки на Социјалдемократскиот сојуз, собрале, како се вели, багажот, отишле, формирале друга партија. Немојте сега да зборуваме кој се што кажувал и на крај како завршило работата. Ајде да се држиме до потребниот контекст. Не се однесува ова до вас секако. Вие сте, вие сте всушност многу добро го модерирате разговорот за да стигнеме до суштината. И конечно, ако мислат дека ќе ја водат владата на основа на тензи, сакате како ова што ќе народ не знам не ја прочитав до крај информацијата инцидентот во Волците. Да. Сакате партиско соопштение. Видете, станува збор очигледно за дразба во која што целта на таа мајоризација која што на крај завршува секогаш кај македонците и ги држи на страна од собствената власт. Започнува кај албанците и не македонските заедници воопшто. И секогаш тука е она држење на матрицата на дадена така да ја наречам како беше она во социјализмот идеополитичка диференцијација. На крај, доколку го прифати принципот на идеополитичка диференцијација кај албанците или не македонците воопшто, Влен ќе заврши како ДПА. Тие си знаете. Да, ДПА знаеме како е денеска. Тој е помалиот проблем. Партиите како ќе завршат е небитно, граѓаните како ќе се чувствуваат. Уште еднаш вака по-народски се обидам да ги поставам прашањата. До кога идната власт ќе може да го тегне ова прашање за уставните измени? Бидејќи точно пред изборите сите бевме повредени, гласачите навредени, повредени од односот на Европската унија, се чувствува излажани. Им требаше некоја политичка промена, името го дадовме, не добивме почеток на преговори, тој процес некако почна или преку скринингот, уставните измени, тоа беше политичкото прекршување и цената, дело цената што ја плати СДСМ, но до кога едната власт ќе може да го влечкова прашање? Бидејќи сега ваква е нарацијата од таму, ќе се свртиме кон дома, реформи, економски раст, милиардата, инфраструктурни проекти, битка со корупција и сето тоа. Ама некаде таму сепак ќе остане прашањето. Каква е перспективата на оваа држава? Дали кон ЕУ или може би го менуваме курсот? Значи, ќе не може вечно ова прашање дакта да се држи за со Бугарија и за евроинтеграциите. Забележувате дека вие сте денеска новинарот кој што го поставува тоа прашање, а на Мицковски никој не сакаше да му го постави во директно пресконференцијата? Ова што сега го прашувате, ќе го праша утре и некој друг. Не се грижете, ќе има, доколку ќе има, мислам, прилики. Прво и основно, ако ние мислиме дека нашиот избор е единствена алтернатива, се лажеме. Но ако мислиме дека тоа не е најдобрата алтернатива, уште повеќе се лажеме. Бидејќи јас не знам дека некој отишол да емигрира надвор од западните европски држави, Австралија, Канада и Соединетите Американски држави. Затоа, тие приказки што се за предизбори, завршуваат тука. Оно што го започнав во делот на тоа што СДСМ треба конкретно да го направи, ова го кажувам заради тоа што сметам дека нефолклорниот дел на опозицијата може во собранието да биде представен таму, доколку не, левица ќе им го преземе местото брзо. А има и фолклорен дел од СДСМ? Од опозицијата збор. Да, да, од опозицијата. Значи, бидејќи опозицијата во моментот забележувам дека се две партии. Оно што е битно е, дали СДСМ, останувајќи, да речеме, на потребата од донесување на уставните промени, ќе излезе од можноста дел пратеници да се пазарат за поддршка или ќе го задржат, ќе го задржат единството? Прво прашање. Зашто ќе се спекулира во политички Немено. Кругови? А што спекулациите се тука некаде? Не, кај мачат мора и некој оган, че да има искрија? Заради тоа, уште две прашања треба да го отворат. Агенцијата за аудиовизуелни услуги и прашањето на изборот на ново раководство на Националната радиотелевизија. Кога сите овие прашања ќе се отворат, тие барат исто така политички консензус. Не едно по едно, не за дел за делумно договарање. Тогаш доаѓаме до потребната целина на односи. Дали ќе имаме реперкусии, ме прашавте, ако продолжиме вака? Да, доколку на време завршиме со овие, така да ги наречеме, детски болести, тогаш нема да има реперкусии, тогаш ќе се воспостави нормален однос меѓу власта и опозицијата. Со тоа што секој носи својата одговорност, онолку колку што е представен. Заради тоа и ви кажав јас, се тоа на критика која што дадов на почетокот во однос на излагањето на Мицковски неговите позиции, таа е јасна. Но,
легитимноста да добијат подршка за ова, за овој процес во моментов, да, таа е сосема известна, затоа што 78 или 80 пратеника има јасно изразена волја, да, која што треба да овозможи таа програма да ја спроведуваат. Инако, ако ме прашувате за дело, добар дел од тие решенија, тоа е претурање од шуплје у празно, која што на крај ќе донесе нови вработувања, нема да, да ја намали администрацијата. Ви го кажувам како искуство од пред 20 години, кога бев заменик директор на Агенцијата за млади и спорт. А агенција, а министерство, да, верувајте, исто беше. Да, се преточени ли во ресурс. Нека размислат. Ќе имаат време и тоа уште еднаш да го видат. Да, еде ќе видиме, нели, сите да дадеме шанса на новиот концепт, да видиме какви ефекти ќе има. И сега во СДСМ денеска официјални три кандидатури, еве и Бајдевски, мислам, заменикот во МИОА веќе најавува дека утре е крајниот рок. Не знам како да прашам, од каде ќе почнат реформите, ова е еден најслаб историски период за СДСМ, пратеничка група, целосно разситнета, лидерство кое што го нема. Па еве, јас ќе ви кажам каде ние гледаме да се реформираме, бидејќи очигледно има потреба граѓаните кои што се идентификуваат со центризмот, така да го наречеме граѓанскиот центризам, а не сака да бидат во рамките на досегашна матрица на СДСМ и дериват партиите од СДСМ кои потоа се пледира да го земат центарот или еколошкиот центар и слично. И сметаме дека сега треба да си влеземе во фаза да си одработиме нашата работа, да се подготвиме за период, оно што не успеавме да го завршиме, за овие избори. Иако проценките се дека и денеска, доколку сме успеели во тој период, немало да имаме позначен ефект врз изборите. Но во следниот период, групирањето на луѓето кои што не се согласуваат со политиките, ајде да ги наречеме демохристијанските конзервативните политики на ВМРО-ДПМН, сите тие, а не се гледаат во социјал-демократија или во она што значи денешна левица, сите тие бараат реален представник. За не зборуваме тука за приклучоци кон коалиција, колку еден двајца да добијат пратеничко место, две, три семејства да се вдомат, зборуваме за политички процес. И заради тоа, забележувате, има можеби многу по-директна комуникација денеска и преку социјалните мрежи, можеби е во овој разговор, затоа што имаме јасни ставови. Тие ставови може би и СДСМ не знаеше или не сакаше да ги артикулира доволно јасно. Забележував ти во таа кампања, името на државата Северна Македонија не беше користено. Јас бев еден од исклучоците кои што да речеме го користи во редовна комуникација, затоа што сметам дека тоа е коректно кон граѓаните. А кој по дома како ќе се зборува, тоа останува како и до сега. Ќе ве подсетам дека на ниту една од сите оние афери кои што се случуваа, тогашната власт воопшто не можеше да парира. Просто како да беше сето тоа пуштено да се движи по своја природна патека. Заради тоа, нашата работа е сега да ги охрабриме, повикаме и собереме на едно место, не ние граѓаните, туку оние кои што сакаат да се соберат на едно место. Ова зборите да овозможи од позиција на лидер на движењето, да, или зборите како коалиционер кој што подпишавте меморандум за соработка со се уште нели актуелниот претседател на зборам од позиција на лидер, зборам од позиција на лидер на движењето. Затоа што во процесот во СДСМ ние не можеме да помогнеме, но секако дека немаме желба да одмогнеме. Потребно е таму да си го завршат тој процес и да дојде до лидерство кое што нема да биде подложено на уцена, ќе биде подложено на примање соработка, примање информации, како да кажам, ставови, размена идеи и слично. И се надам дека во тој процес ќе бидат успешни и дека ќе си го поминат процесот со што е можно помалку рани. Верувате ли Величковски во тоа, ајде само малку реков за дека се надевам. Искреност, ако е возможно. Реков дека се надевам и многу сум прецизен во тоа. Политичка искреност, да не звучи како оксиморон. Дали е можно звучи тоа, бидеќи таму сега ќе треба да се работи на идеологија од која што СДСМ малку се одлепи. Ќе требаат пари. Тоа е проблем на целата левица. Ако го знае, го зборуваме. На целата, бидејќи се актуелната левица како да стана десници и така натаму. Па и ВМРО има левичарски елементи економски во своите програми, ако им навлеземе зборуваме детали, ама тоа е друга тема. Моето прашање беше за рехабилитација на СДСМ. Ќе треба нели чесен лидер кој уживаат доверба на терен. Ќе требаат пари да се финансира у нас зграда таму со вработени, со кампањи, зборувам со закрепнување, тоа е процес на лечење. А лечењето подразбира финанси, нели? А, знаете како е ова сега? Ова се вистинските прашања, зборувам објективните прашања со кои
Зе, знаете, се соочува истите, се да истите кои што, не вие сега, него луѓе кои што ми ги поставувале овие прашања и се однесувало за тоа како функционира една партија. Секогаш кога гледале колку сум се движел обично во некои, веројатно во денешни рамки, смешни трошоци и пари, секогаш сметале дека тоа е слабост. За жал морам да кажам дека, или за среќа можам да кажам дека политичките партии денеска конечно се соочуваат дека политиката е повеќе од згради, коли, деловни простори, не знам, и така натаму, и така натаму. Во СДСМ верувам дека ќе успеат да изнадат решение, но колку брзо тоа ќе биде, зависи од нив. Прво. Mm-hmm. Второ, колку побрзо се соочат со напластените грешки, толку полесно ќе излезат од нив. Колку помалку ги гледаат пластовите кои што биле ставени во рамки на, mm-hmm. на целокупниот тој на целокупната таа комбинација, толку потешко ќе излезат од грешките. Затоа им посакувам тоа да успеат навистина да го направат што е можно побрзо, што подлабоко, што пообјективно го согледаат тоа, толку подобро за нив. Впрочем, ова движење денеска за кое што зборувам не е резултат само на лична волја, но во еден момент станало необходност заради расчистување со претходни состојби и со избегнување на носење туѓ багаж. Верувам дека и во СДСМ ќе најдат енергијата и силата да не носат туѓ багаж, да се соочи секој од нас, јас не бегам од своите грешки, а тие сигурно нема да бегат од своите грешки, да се соочиме со оно што било погрешно, со оно што било правилно, па колку и да не звуче лубаво, ќе дојдеме на крајот на потребното решение. Во едно интервју гледав кај колегата Буријан, не кефте да кажете кои се членови, кога ви рече еве три звучни имиња, тоа беше мислам пред изборите и кампањата. Нема да го кажам, да. Зошто нема да го кажете? Затоа што секогаш луѓето кои што биле истакнувани до формализирање mm-hmm. на нешто, се атакувани и ќе им најдете на нив, мислам, не вие, него ќе им се најдат на нив сите забелешки, ма во детството што направиле грешка. А забележувате сите овие конституционалисти, моралисти, шетаат од партија во партија и ништо не им се случува, току само напредуваат во кариерата. Да, мора да истрчат и тие луѓе, вашите луѓе секако мора нешто да кажат, да се појават во јавноста. Може ли да ви кажам вака? Дека тие луѓе веќе ги имате интервјуирано вие и во оваа телевизија. Во овој момент толку ќе ви кажа. Зашто знам дека ми веруваат како легитимни представници на легитимно движење. Затоа што не сакам, сме се договориле и јас лично не сакам, неколку ситуации сме имале такви. Ние не жртвуваме луѓе. А кога системот тргнува против луѓето, само заради тоа што не сакаат да припаѓаат на системските и традиционалните партии, тогаш последиците по нив се многу големи. Да, но со амбиција ако сакате да действувате посериозно политички, секако дека ќе видиме или вие ќе бидете во право или јас. Ајде, добро. Не, суштината е во тоа дека секако на крајот луѓето ќе се знаат бидејќи правите собранија. Знаете зошто? Сега гледачите кога гледате и ќе речат, па што е разлика помеѓу Павле Трајанов и Иван Величковски? За Павле Трајанов велиме можеби партија со мал број членови, легитимно еве и за вас. Легитимно што прашање. Што е разликата за гледачите? Затоа велам дека политичката битка подразбира политички ризик. Се согласувам, но тие луѓе на крајот тие луѓе кои ќе дојдат и кои ќе се идентификуваат тука кај вас. На крајот на кришта да сите бираат. Дали, како рековте, за ово или за оној политичар, за ова или онаа телевизија, довербата кон нив е зависно перформансите. Тоа се однесува на сите нас кои што се занимаваме со јавна работа. Да, и сега ве прашувам, вие сте правник, така по политиколог. Да не ги навредуваме политиколозите и правниците. Политиколог. Сакав да прашам милиардата, ја спомнавте, јас направив една економска дебата. Ја не ја прочитав како сума во партиската програма изборна на ВМРО ДПМНЕ, но како најава на господинот. Но веднаш потоа како најава, една милиарда, се уште малку е нејасно од која држава оперираме, со европска држава дека можеби би била од Национална банка на Унгарија, но не сме сигурни уште, голема сума на пари, големи ветувања дадени, пензионерите веќе еве по телефониве се ги бараат тие 5000 денари ветени, ги чекаат на сметките, ќе има за алиментирање, а тешко е да се скратат веќе дадени финансиски права во буџетот, ја знаеме структурата. Некои велат Македонија не смее да оди на таа пракса тета-тет влада-влада по заемници, бидејќи имаме зад нас нели меѓународни финансиски институции и инструменти на финансискиот пазар. Ајден од наративите беше ова актуелна власт ја направи државата најзадолжена до сега. Јас велам да продолжиме со тој тренд, може би имам уште малку комоција, но
Прво, за што? За последното ќе тргнам. Тоа сум го водел како расправа и кога со колегите во собранието на времето во опозиција. Кога истата реторика е, нели, ова е најзадолжена држава и слично, и векам, добро, се да си признаеме кога ќе утре да се дојде на власт, што ќе направиме? Што е по, нели, што е по добро за граѓаните? Аранжман или свежи пари? Сите знаат дека сепак парите како низ кредитни линии и слично се кога подобри. Кога не се условени освен со камата и грејс период. Е, сега доаѓаме до вториот дел. Под кои услови ние би дошле до овие пари? Оно што е како велиме меѓувладин договор, па го знаеме тоа, не дека имаме грејс период, дека имаме една од најниските историски камати, но не ја знаеме политичката цена. Кој и третото е тоа, значи што е всушност прво? По која цена политичка, по која цена на политичка ориентација на државата, што за возврат? Бидејќи, ако некој ви дава нешто, нели, ви имате взаемен однос, што е тоа што вие треба да го дадете? А мора ли Величковски, ја водевме оваа дебата и со други колеги, мора ли за возврат нешто да се даде? Може би е тоа европска земја која што едноставно сака пријателски да ја помогне на Македонија. Да, истото го сака и Европската Зошто комисија, многу условува, со исполнување критериуми и слично. Овде такво нешто немаме. И второ, кажете ми еден билатерален однос меѓу две држави, во кој што една вика, ова е за вас, вака, гратис. Да, зборувам, не, ручекот мора вие, на крајникот вие, да го плати. Вие предходно ми зборувавте за искреноста, дали е оксиморон во политиката? Не, кој реков политичка искреност и гледачеве сигурно велат каде постои тоа политичка искреност. И па сега, што зборува, е, ова е политичка това искреност. Кажете ми една ситуација до сега во која нешто ви е дадено за джаби. Како да, држава, билат, како сакате. Белат може камата висока, но некоја политичка цена во иднина. Повторно се враќаме на тоа што се случува по онаа така наречена огнена линија на што за прв пат ја спомена државниот секретар на Соединетите Американски држави во 2015 година, ако не се лажам, пред заминувањето во последната година од мандатот на поранешниот претседател Обама. Забележете дека Северна Македонија како со сила да се втурнува во една таква траекторија, која што сега исцрта, односно во една линија која што сега исцртана малтене по линијата на граничењето со Украина, односно од Балтикот долу до Јадранот. Ставете го во тој контекст и перманентниот обид на делот синодот на Македонската православна црква да го одбегне добивањето на Томосот од Вселенската патриаршија. И вратете се претходно на кое што зборував за перманентниот политички обид Македонија да не биде тргната од зоната на влијание наречена српски свет. Кое што имаат проектирано или за неа зборуваат и актуелни политичари во регионот. Затоа транспарентното, јасното одлучување, држењето она што го велат to hold accountable на владата од страна на една опозиција е многу посериозното што можеме да предпоставиме во моментот. Тоа се однесува за идните, не само сегашните, туку идните позиции на Северна Македонија како држава. И заради тоа да се вратиме на основите, исполнувајќи ги своите цели, членството во Северноатлантската алијанса и едното членство во Европската унија, ние ќе успееме да го одржиме зборот кон собствените граѓани, а кон сојузниците за кои што зборуваме, низ имплементација на договореното. Иван Величковски, ќе имаме и следува, нели, бурен период, екипирање нова влада, министри, па и таму се уште се кршат копијата во веќе идната власт, кој да биде, што да биде од министрите. Да, тоа ќе бидат прашања на кои што ќе одлучуваат граѓани, ќе одлучуваат политичките партии врз основа на натрешните односи во партиите. Да, ајде ќе видиме, може ќе имаме изненадувања, горе доле ги знаеме имињата, ќе имаме причини, теми за економски и за политички дебати. Уште еднаш ви благодарам за овие, мислам, повеќе од 40 на минути. Не благодарам на поканата, се надевам и политиколозите се ги доживувате како посестрани ликови. Ви благодарам, Иван. Почитувани, тука завршува овој информативен појас. Ви благодарам за вниманието и останете со нашата програма. Пријатно од мене.